Централен дневник на регионалната К1. Добро вечер. Ова са настаните на денот. Пратениците изгласаа измени на 6 закони. Изгоре автомобил на улица Гемиџиска безброј. Джонсон Контролс ке гради втора фабрика во Струмица со 1500 нови вработувања. Собранието на Република Македонија попладнева во рамки на 102-та седница со 63 гласа за, без воздржани и против го донеса законот за помилување. Собранието на Република Македонија со 63 гласа за, без воздржани и против, го донесе законот за дополнување на законот за помилување. Со новите измени, лицето за кое е донесено одлука за помилување ќе има право до председателот на Републиката да поднесе барање за поништување на одлуката, а председателот е должен во рок од 30 дена од денот на поднесувањето на барањето да ја поништи донесената одлука. По скратена поставка, пратениците го донесоа и Законот за заштита на приватноста, со кој се штити приватноста на граѓаните на Република Македонија загарантирана со Уставот и Европската конвенција за човекови права. Овој закон е во врска со материјалите кои произлегуваат од незаконско следење на комуникации извршени во периодот од 2008 до 2015 година. Со него се забранува поседување, обработка и јавно објавување на материјали кои представуваат повреда на приватноста, личниот и семејниот живот. Во законот е вклучено и забрането користење и располагање со такви материјали во изборен процес, политички и други цели и постапки. Собранието го измени и дополни и Законот за заштита на личните податоци, кој предвидува уредување на обработката на личните податоци што се содржани во судските одлуки. Донесени и Законот за именување на изборниот законник, со кој ќе се овозможи Државната изборна комисија да обезбеди електронски пристап до избирачкиот список во согласност со овој законник. На пратениците останува да се изгласаат предлог законите за изменување и дополнување на Законот за управни спорови и за општа управна постапка, за кој е потребно двотретинско мнозинство. Измените и дополнувањата на законите се по предлог на координаторите на пратеничките групи на ВМРО, ДПМН и ДУИ Илија Димовски и Талат Џафери. Во денешната работа на собранието не учествуваа пратениците на СДСМ и ДУИ. На 101-та седница на Собранието на Република Македонија пратениците изгласаа одложување на изборите на 5 јуни, што велешани мислат за ваквата одлука од анкетата на колегата Владимир Истов. На 5 јуни избори нема да има. Парламентарците се вратија во собранието. Она што сега е неизвестно е дали тие ќе го одработат до крај својот 4-годишен мандат. Што мислат велешани, дали ваквата состојба го најавува решавањето на политичката криза. Кога ќе дојдат избори на 4 години, треба да се онади, да се оди. А ова на секоја година или на неколку месеца не бива. Нема да се одржат изборите како што изгледа. А убаво би било да се одржат. Политичка криза зависи, секогаш се решава со договор. Зависи дали има договор. По мене. Мислам дека не. Може би не треба. Предвремени избори скоро 2 години бараше опозицијата, но откако тие со Пржинскиот договор станаа известни, СДСМ ја смени одлуката и почна да бара оправдување за неучеството на истите. На градскиот плоштад во Неготино вчера по втор пат се одржа мирен граѓански собир организиран ОКДОМ и граѓанската иницијатива Протестирам организираше протест во Неготино. Подржувачите маршираа од полициската станица до зградата на локалната самоуправа.
На градскиот плоштад во Неготино вчера по втор пат се одржа мирен граѓански собир, организиран од страна на граѓанското движење за одбрана на Македонија. Поддржувачите кои говореа пред присутните порачаа да се престане со уништувањето на спомениците, на културно-историските објекти, јавните институции, да престане уништувањето на се што е демократско. Пораката која ја испраќаме е една единствена политичка развршница на вештачки наметнатата криза од страна на Социјалдемократскиот сојуз. Верувам дека успешно ја испраќаме оваа порака, бидејќи народот кој стои зад мене добро знае што прави, народот кој стои зад мене знае како се бранат боите на сопствената земја и знае што значи чувство за истата. И граѓанската иницијатива Протестирам организираше протест во Неготино, предводени од еден од главните организатори на оваа иницијатива, Ирена Ристич. Поддржувачите маршираа од полициската станица до зградата на локалната самоуправа, од каде што побараа итно повлекување на аболицијата, оставка на председателот Иванов, а рекоа дека ќе продолжат со протестите се додека оваа влада не си поднесе оставка. Против срамната аболиција на председателот Ѓорѓе Иванов, дека бараме таа аболиција да биде одложена, односно отповикана, и бараме одлагање на изборите на 5 јуни, кои што владеачката партија кажува дека ќе ги има и дека на тие избори ќе оди сама. Ние бараме тие избори да не се одржат и да престане лудилото во кое што ја донесла Република Македонија во овие 10 години. Интересна беше ситуацијата што протестантите додека маршираа и стигнаа во близина на плоштадот, ги делеа само некои 2-3 метри од граѓаните на собирот на ГДОМ, но за среќа немаше никакви провокации од страна на двете групи, со што и двата собири завршија мирно. О пожарен автомобил на Гемиџиска Безброј, според неофицијални информации, автомобилот е на Урош Ташев, син на директорот на акционерското друштво Житовардар Ристо Ташев. Колешката Елица Радевска беше таму и ги има деталите. Опожарен автомобил марка Мазда на улица Гемиџиска Безброј. Според неофицијалните информации на К1, автомобилот е во сопственост на Урош Ташев, син на директорот на акционерското друштво Житовардар Ристо Ташев. Во гаснењето на запалениот автомобил учествувале 4 пожарникари. За сега нема одговор како настанал пожарот. Полицијата информира дека тие направиле увид, пошто се очекува да се добие одговорот. Бидејќи пожарот се случил во ранете утрински часови, улицата Гемиџиска била празна. Откако огнените јазли биле видливи, на улицата испаднале соседите на семејството Ташеви, кои го пријавиле случајот во пожарната единица. Никој денеска јавно не сакаше да зборува за ова, но коментираа дека многу често во Велес почнаа да се палат автомобили. Во последниве неколку години опожарени се автомобилите на Јордан Лазаров, поранашен председател на Основниот суд во Велес, и на судиите Габриела Гајдова и шефшета Адеми. Полицијата засега ги нема расчистено овие случаи, но се уште се работи на ова. Од полицијата преку соопштение информираа за случајот. Велат дека истрагата и за останатите опожарени автомобили е во тек. Со 2 милиони денари од општинскиот буџет, општина Кавадарци започна интензивно да работи на крпењето на ударните дупки по градските улици и на локалните патни правци. Со ова крпење ќе се подобри состојбата со продноста на улиците и локалните патишта во правец на подобрување и безбедното одвивање на сообраќајот. Општина Кавадарци интензивно работи на крпењето на ударните дупки по градските улици и на локалните патни правци. Во рамки на програмата за комунална изградба, позиција за одржување на улици и патишта, се инвестираат 2 милиони денари од комуналната сметка на општинскиот буџет. Деновиве започна крпењето на ударните дупки на улицата Видое Смилевски Бато, каде што градоначалникот Александар Панов изврши увид на работите на терен. Некаде околу 2 милиона денари, за разлика од претходната акција кога имавме половина. Се одлучивме на овој чекор, еве почнавме неколку дена прво со отварање на ударните дупки, а сега со крпење. Се одлучивме вака на поголем износ затоа што многу пати имавме замерки од луѓето кои што седат на улици во периферијата дека не секогаш има доволно асфалт за нив. Панов упати јавен апел до граѓаните да пријават ударни дупки на периферните улици во градот, во граѓанскиот сектор, во локалната самоуправа за нивно санирање и крпење. Би ја искористил оваа прилика да упатам апел до сите граѓани
во наредните 3 дена во граѓанско-информативниот центар во локалната самоуправа, можеби ако имаат време да пријават некој дефект или некоја ударна дупка предизвикана од дефекти од јавното претпријатие Комуналец или пак од дотрајаност на асфалтот, и да тоа го пријават во наредните 3 дена за да го ставиме во планот и да извршиме крпење на ударни дупки и на позиции кои што се малку подалеку од центарот. Со ова крпење на ударните дупки ќе се подобри состојбата со продноста на улиците и локалните патишта во правец на подобрување на безбедното одвивање на сообраќајот. Реконструкцијата на крак од улица Павел Шатев започна. Нениот крак се поставува канализација, додека на другиот крак по претходната подготовка ќе биде целосно асфалтиран. Овие работи треба да бидат завршени за околу 20 дена. Во меѓувреме се работи на бетонирање и на другите улици во Велес. Започна реконструкцијата на крак од улица Павел Шатев, а увид на работите извршија градоначалникот на општина Велес Славчо Чадиев и директорот на јавното комунално претпријатие Дервен Фиден Чоцековски. На едниот крак се поставува канализација, додека другиот крак по претходната подготовка целосно ќе биде асфалтиран. Тоа значи дека дефинитивно го решаваме проблемот со канализациониот систем на овој дел од градот, подошно на левиот крак на улица Павел Шатев, за да продолжиме понатаму со целокупната негова дозавршување, значи поставување шахти, симињање на улицата од висината и од левата и од десната страна и асфалтирање на долниот дел на улицата се до спојот со горниот крак. За овој зафат, општината обезбеди пари од сопствениот буџет и истиот е предвиден во програмата за реконструкција и асфалтирање на улици и тротоари. Координираноста помеѓу комуналното претпријатие и локалната самоуправа е особено важна. И добро е тоа што пред да се потпочне со бетонирање или асфалтирање на некоја улица се решава проблемот со инфраструктура, се ставаат водоводни и канализациони линии, така да не дојдеме у ситуација од кога ќе се стави асфалтирањето или бетонирањето да почнеме ние да наново да кршиме и да поставуваме ние водоводни инсталации или канализационни инсталации. Работите треба да завршат за 20 на дена. Во меѓувреме се работи на бетонирање и на други улици во градот. Годишниот АН од Скопје поради нелегално превезување мигранти доби кривична пријава. Деталите ги има колешката Валентина Михајловска. Кривична пријава доби 28-годишниот АН од Скопје поради нелегално превезување мигранти. Вчера утро околу 5 часот во близина на тунелите кај Демир Капија на автопатот Гевгелија Скопје од страна на полициски службеници од полициската станица Неготино извршено било запирање на патничко моторно возило Citroen со штипски регистарски ознаки, но лицето кое го управувало возилото, нададениот знак, не застанало и продолжило со движење кон Скопје. Истото било пресретнато кај клучката Неготино, при што возачот се дал во бегство, а во возилото биле затекнати 10 мигранти, од кои 9 од Пакистан и 1 од Сирија. Возачот е пронајден и приведен во полициската станица во Неготино, а од страна на судија на претходна постапка одредена му е мерка притвор во трајање од 30 дена. Трета година поред Центарот за јавно здравје го нуди ефикасното средство против змии познат како репелент. Истиот е 100% безбеден и безопасен за мали деца и домашни миленичиња. Препаратот мириса на оган и тоа е она што ги брка змиите. Во овој период од годината, појавата на влекачи е зголемена. За поголема заштита од змии, трета година поред, Центарот за јавно здравје го нуди бркачот на змии познат како репелент. Истиот е 100% безбеден и безопасен за мали деца и домашни миленичиња. Препаратот мириса на оган и тоа е она што ги брка змиите. Уште во почетните испитувања кога се правеше тестирање колкава е моќноста на средството, имаме позитивни резултати, а уште повеќе е тоа што веќе трета година оние институции што отпрво зедоа, годинава веќе си зедоа, во главном тоа се школи, градинки, па веќе почна да земаат и рудници и градежни фирми што изведуваат работи на терен, така да сите тие што имаат проблем и што виделе бенефитот
од производот се јавија и година. Едно пакување содржи половина килограм, односно околу 200 коцкички кои што се доволни да се заштити површина од 150 до 200 метри квадратни. Системот на негово функционирање е со тоа што мириса на свеж огин. И пошто змиите имаат јако развиен осет за мирис, затоа и го плазат јазикот, тие со јазикот се ориентираат во миризот, и благодарение на тој осет за мирис, штом намирисат оган, го напуштаат местото каде што се осеќа тој мирис. Го користат луѓе и за викендици, и за градинки, и за дворови, мислам за гаражи, складишта, шупи, секаде го применуваат, во паркови. Средството е производ на природна база од екстракти од дрва и тревки. Истото делува цела година, а од дождот не ја губи својата ефикасност. Може да се набави во Центарот за јавно здравје во Велес. Во ликовниот салон во Велес синоќа беше отворена самостојна изложба на 25-годишниот ликовен уметник од Велес Антонио Јаневски, насловена Трезвеност до возвишеното. Трезвеност кон возвишеното е насловот на изложбата на ликовниот уметник Антонио Јаневски, кој вчера вечер пред своите сограѓани го представи магистарскиот труд. Со оваа изложба, Народниот музеј Велес се вклучи во рамките на светската мрежа на музеи и галерии, кој го одбележа 18 мај, Меѓународниот ден на музеите. Изложбата Трезвеност до возвишеното нуди 6 дела, масла на платно, кои се во невообичаена големина од 3 на 2 метри. Овој пат се представувам со мојата магистерска работа. Впрочем, се тие 6 слики од овој голем формат кој што се 3 метра на 180 сантима. Работени се во масло на платно. Во концептот што го образложувам во својот магистерски труд, имам подетални образложувања зошто токму таа техника ја одбирам во 21 век, каде што знаеме дека современата уметност води во тотална безграничност. На прашањето зошто токму оваа големина, Јаневски вели, возвишеното може да се карактеризира со апсолутната големина. Возвишеното може да се окарактеризира на некој начин со таа некоја си големина, апсолутна големина. Но не е само поради тоа, сите тие калкулации да се створи некаков компромис на плюс и минус работи дозволија да го изработам во овие димензии. Инспирација има секогаш, вели Јаневски, но овој пат неговата инспирација е природата, но во сосема друга димензија. Сета инспирација ја влечам од природата, но не како природата, него само како пейзаж, затоа што ова е пейзаж, но оди малце понатаке од пейзаж, затоа што има некаква си метафорична концепција на слобода. Надвор, она што се случува надвор, она што е надвор од било какви рамки на плуралистичната вистина денеска, кое што е и tekako пренатрупана од глобализацијата. Антонио Јаневски повеќе пати си има представувано пред велешката публика, групно и поединечно. Она што во иднина го планира е голема самостојна изложба со повеќе негови дела изработени во разни техники. Американската компанија Johnson Controls гради фабрика за автомобилски навлаки во Струмица. Договори за вработување потпишаат 400 полициски службеници. Вестите од Македонија во продолжение. Поставен е камен темелник на американската компанија Johnson Controls во Струмичкиот регион. Инвестиција вредна $20 милиони. На површина од 13.000 метри квадратни ќе се простира новиот производен капацитет, во кој ќе се произведуваат делови за прекривки за седишта во автомобилската индустрија. На поставувањето на камен темелникот присуствуваа премиерот Емил Димитриев, вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски, директорот на Дирекцијата за технолошко-развојни зони Виктор Мизо, председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски и пратеници. Ова е многу значајна инвестиција за Струмица. Прва во ваков поголем вид. Долго работевме на неа, како економски тим во владата. Минатата година ја ветив тука во Струмица и еве сега почнува
реализацијата на дело што е Гринфилд, односно на изградба на нова фабрика. Треба се вработат 1500 луѓе како директни вработувања, плюс поголем број на луѓе како индиректни вработувања. И напоменувам уште поголем број на индиректни вработувања, околу 20 милиони евра инвестиција, така што ќе значи сериозна помош за луѓето што се без работа во овој регион, не само во Струмица, туку во поширокиот регион. Очекувањата на Груевски се оваа компанија да го надмине бројот на планирани вработувања. Првите 1300 вработувања треба да се реализираат до првиот квартал од 2017. До тогаш се очекува да заврши изградбата на објектот. Лидерот на СДСМ Зоран Заев на пресконференцијата одржана денеска во партиските простории потенцира дека изборите се единствено решение за излез од политичката криза, при тоа не нагласувајќи датум кога тие би требало да се одржат. Заев вели дека одлуката за враќање на старата влада е донесена без согласност на СДСМ и токму тоа било причината тие да констатираат дека пржинскиот договор е мртов. Главна цел бил процесот на аболиција. Не може да има селективно поништување на аболицијата. Не смее поништувањето на аболицијата да зависи од волјата на Ѓорѓе Иванов или од барањето на аболицирани поединци. Аболицијата мора да биде целосно поништена. Законот мора да важи подеднакво за сите. Председателот Заев рече дека пратениците од оваа политичка партија денеска нема да учествуваат во работата на собранието. Новите 400 полициски службеници ќе бидат за силување на македонските безбедносни сили. По неизвестни 2 месеци, денес министерот за внатрешни работи Митко Чавков им ги врачи договорите за привремена работа на полициските службеници од генерацијата 2015-2016, кои успешно ги минаа прелиминарните обуки. Истите овие лица по 1 година ќе добијат решенија за стален работен однос. Во своето обраќање Чавков потенцираше дека очекува од нив да направат се за граѓаните да се чувствуваат безбедно и да бидат еднакви кон сите, почитувајќи ги законите. Свеченото врачување на договорите беше во Центарот за обука во Идризово. Египетски патнички авион се урна крај грчкиот остров Карпатос. Едно лице загина, а 85 се повредени во двата силни земјотреса кои вчера го погодија Еквадор. Ова е свето денеска. Патнички авион на компанијата Egypt Air со 66 патници и членови на екипажот минатата ноќ исчезна од радарите на источниот Медитеран. Според египетската авиација, авионот од типот Airbus A320 се урнал. Авионот полетел синоќа околу 23 часот од Париз на редовен лет кон Каиро, а исчезнал околу 1 часот и 45 минути, откако навлегол во воздушниот простор на Египет, каде прелетел 16 километри, соопшти компанијата Egypt Air. Египетската авиација соопшти дека од авионот бил испратен повик за помош. Авионот се наоѓал на височина од 11.000 метри за време на исчезнувањето, а во него имало 56 патници и 10 членови на екипажот. Грција испрати 2 авиона во областа каде што се урнал авионот. Од Министерството за одбрана наведуваат дека властите ја истражуваат изјавата на капетан на еден трговски брод, кој рекол дека видел оган на небото во близина на островот Карпатос. За откривање на околностите под кои се случила несреќата, францускиот председател Франсуа Оланд разговарал со египетскиот колега. Едно лице загина, а 85 се повредени во двата силни земјотреса кои вчера го погодија Еквадор, соопшти египетскиот председател Рафаел Кореа. Причината за смртта на починатиот возрасен маж засега е непозната. Интензитетот на земјотресите бил 6,7, односно 6,8 степени според Рихтеровата скала. Во земјотресот кој го погоди Еквадор на 16 април загинаа најмалку 655 лица, а 48 се водат како исчезнати. Тогаш истиот беше со интензитет од 7,8 степени според Рихтер.
Денеска имавме сончево и топло време. Утре не очекува облачно и посвежо време со врнежи од дожд. Да ги погледнеме деталите. Ова беше се за денес. Останете и понатаму со нашата програма. Пријатно!